Добре, почитувани министри, подпредседателя на влада на Македонија, почитувани представници на влада на Република Србија, амбасадорке, ваши екселенции, дами и господа, почитуван почесен конзуле на Република Србија во Македонија, во Кумано. Добре дојдовте во Кумано. Сакам во оваа прилика, во име на граѓаните на Општина Куманово, да се заблагодарам првенствено што оваа иницијатива за отварање на овој конзулат се трансформираше во конкретно нешто. Куманово денеска го добива вториот почесен конзул, но првиот конзулат го имаме романскиот, а сега и српскиот. И можеби по отварање на третиот ќе станеме, како што има привилегија да биде Битола и ние, градот на конзулите. Но сепак, Куманово е град на боемите. Град е на мултиетничка средина, различен по многу нешта, но сплотен во едно, сака просперитет, подобар живот за своите граѓани, за своите комши и за своите пријатели. Бидејќи нема просперитет за поединец, единствено има просперитет за вас и сите околу вас. Тоа е нашата цел. Во Куманово се сите добре доедени. Јас разлика помеѓу македонскиот и српскиот народ ја сведувам на минимум. Може би ние немаме падежи, но и како добро кога зборуваме се разбираме помеѓу себе. Особено ми е мило што денес имаме така високи представници, гости во Куманово, и им посакувам да се чувствуваат како дома. Многу често сме посетени од различни делегации, не само од соседна Србија, туку пошироко и од регионот, од многу дипломати и конзуларни представници кои што доаѓаат во Куманово, а претходно ја разгледуваат историјата на нашиот град. А тука има една голема нишка која што ги спојува Македонија и Србија. Не само Кумановската битка или пак Кумановскиот мировен споразум, туку првенствено една нишка народнински врски, пријателски врски, кои што се ткаят со генерации. Затоа денеска на улиците на Куманово ќе сретнете граѓани и ќе ги прашате кои што се прозиваат на ич или скија, што сте вие, и многу пати ќе ви одговорат те србин, те македонец и обратно, и притоа не се оптеретени со тоа. Тоа пријателство е резултат на делувањето на многу предходни генерации пред нас, во споставената традиција, а нашата обврска, почитуван конзуле, е да продолжиме на тој пат, да продолжиме да ги градиме тие наши силни, пријателски и братски врски. А Кумановчани, во Македонија, ние сакаме да градиме такви врски со сите. И ги почитуваме сите, ги сакаме сите, кои што ја почитуваат наша Македонија и го почитуваат редот и поредокот кој што заедно го создаваме во неја. Уште еднаш, нека е честито на отварање на овој конзулат, прекрасно дело, и уште утре ве очекувам да ме посетите и да се договориме како и на кој план ќе делуваме понатаму. Со среќа. Благодарам.